наистина в Северни Македонци, се уште се нарекувате македонци. Неколку пати повторувајки Република Македонија, Хрватскиот претседател Зоран Милановиќ даде целосна поддршка после вчерашната изјава која дојде од државниот секретар за европски прашања на Португалија. За него ваквата изјава на Ана Паула Закаријаше од незнаење и невнимателност. И за македонскиот претседател Стево Пендаровски изјавата е погрешна. Македонија, Северна Македонија, ова не го кажав, било кого да го испровоцирам, ги почитуваме меѓународните договори. Таа изјава од една министерка е прица резултат на незнање, но и невнимателност. Јас не сакам да бидам невнимателен и со своите изјави да и наштетам на Македонија. Тоа не е моја намера. Историчари кои се бават со политика, полоши се само политичари кои се обидуваат да толкуваат историски епохи. Јас навистина искрено жалам заради длабоко погрешната изјава на португалската министерка, која во суштина ги подкопа сите напори кои незиниот колега од истата влада да Силва ги правеше месеци наназад. Среќа е за Македонија што од утре завршува португалското председателство со Советот на Европската унија и започнува словенечкото, се согласија и двајцата председатели. Гледаат пријател во Словенија која би можела да помогне во евроинтеграциите на целиот регион на Западен Балкан. Сметаат дека предолго се одложува проширувањето на Европската унија. Словенија е еден од најдобрите адвокати за влезот на целиот Западен Балкан во Европската Унија, значи не само за Северна Македонија. Словенија има искуство со регионот, Словенија го знае, најдобро го знае регионот. Јас мислам дека ако го третирате Западниот Балкан или Балканот генерално во поширока смисла, прашање е дали ќе најдете освен Хрватска друга држава која има и историја и географија заедничка со регионот и кој многу добро го знае и менталитетот и историските проблеми и турбуленции с кои поминувавме во 90-тите особено, па и до денешен. И Македонија и Албанија, според мој мислење, се две држави кои на еден безобразен и необјаснен начин се држат пред вратата на Унијата. Преговорите ги започна и Србија и Црнагора, тоа трае на вистина предолго. Србија мора да се определи дали сака да влезе во Европската Унија. Црнагора без разлика на неодамнишните избори са Македонија исто така сака и тоа го прави со еден посебен, со една посебна верба. Милановиќ не штедеше ниту зборови во одговорот на новинарско прашање за можноста која ја отвори Европскиот комесар за проширување Оливер Вархеј, дека Албанија може и без Македонија да ги започне преговорите. За него тоа е изјава на политичар кој го поврзува со Унгарија и со блокирањето на земји во кои живеат муслимани. За Пендаровски пак не е проблем Албанија да почне проговори, само доколку Македонија е блокирана од Бугарија. Дводневната посета на Пендаровски кај Милановиќ е прва воопшто од за избраниот хрватски претседател уште во февруари лани. Доаѓа во очи на промената на претседателствувањето со Советот на Европската Унија, кое од Португалија го презема Словенија утре.